Добро утро, криптоентузиасти. После вчерашниот памп, само едно мало пояснување, во однос на оние кои што изследаа нашите анализи и нормално нашите коментари на криптовалути Македонија, затоа што вчера имаше повторна дискусија околу ова. Но чисто сакам да покажам дека на вистина техничката анализа, значи има доста добри, како да кажем, резултати доколку знаете соодветно да следи, доколку сте трпели. Е сега, првенствено во однос на оној блоов топ кој што го добивме околу 25.200 од вчерашниот памп, значи уште еднаш сакам да напоменам зошто добивме таква корекција, затоа што многу од луѓето не ја гледаат целата техничка анализа, многу им е долга од еден час, така да ќе гледам да го направам тоа кратко. Значи, ако се сеќавате вчера кажавме дека околу ова ниво, каде што точно направи корекција, има многу левели кои што се моментално практично прејаки за овој дел рано во bull маркетот, зошто го велам ово. Значи, ако погледнеме моментално, битна работа е тоа што успеавме да направиме повисок врв од моменталниот, само момент, подобро вака, од моменталниот, од ова е практично онај памп после тералуна колапсот. Така да, ова е дневно ниво кој што успеавме да го скршиме и е битно за тоа што ова е почетокот, односно ова е скршување на предходната формација во која што нели сме имале практично пад, односно сме направиле higher high од овој локалниот овде. Така да ово моментално може да го избришеме, за да не смета, но не успеавме да стигнеме до дното кое што беше од иницијалниот пад од тералу на колапсот, како и да е. Значи, проблемот е што верувам дека секое приближување до ова ниво, понатаму повторно ќе доведе до ликвидација, затоа што многу од луѓето се свесни дека ова локално ниво, кое што го имаме уште на месечен временски интервал, ќе биде едно од најјаките нива кое што ќе треба да ги скршиме за практично да влеземе во следниот bull market. Затоа што уште еднаш ако се вратиме на самата техничка анализа од вчера, можеме да видиме дека цената се врати во овој канал и запра точно на тренд линијата која што имавме претходно. Значи, можеме да погледнеме само момент. Овој пат не ни е потребен самиот Фибоначи. Значи, се сеќавате, имавме моментално тренд кој што беше задржан пред да го биде, да биде скршен. Ја тестиравме долната граница на овој канал, успеавме да пробиеме нагоре и моментално повторно се вративме на ритес на истата тренд линија, со тоа што моментално уште во раните утрински часови имаме обид за пробив, но не успешен на горната граница на овој канал. Така да овој канал верувам дека и понатаму ќе биде релевантен во однос на нашата анализа. Значи, ако вратиме на неделно ниво, гледајте сега. Точно, значи гледајте каде заправо. На неделно ниво се намираме точно на горната граница на овој канал. Значи, магија е колку е добра некојаш техничката анализа и колку јасно кажува што се случува. Така, значи гледате и сами, моментално овој канал верувам дека и понатаму ќе задржи цената барем нели во овој период, се уште нели се одлучува во кој правец генерално ќе се движи пазарот, но сега да напоменеме од каде се тоа. Рековме, моментално имавме ниво кое што е локален врв, како и локално дно. Локален врв на дневна, на ден временски интервал, локално дно на месечен временски интервал, што е многу јак, на јако ниво. Потоа, точно во моментот каде што имавме корекција, имаме 200 неделна и 50 неделна средна вредност, кои што се исто така многу јаки левели. Знаете и сами, 200 неделната средна вредност до сега беше буквално дното и основната поддршка за секој bull market. Така да моментално се ногиме под неа и верувам дека ќе ни биде потребно време пред да успееме да скршиме, со оглед на фактот дека се уште нема доволно интерес на пазарот за оној добар масивен bull market. Дополнително да не забораваме исто така дека се ногиме точно, значи гледајте, точно на горната граница на Wyckoff акумулацијата, а како што може да имаме и самите, најчесто имаме таков тип на на практична акумулација пред да успееме да пробиеме надвор од оваа структура, со тоа што нели предходниот врв во оваа ситуација, овој локален врв кој што го имаме, рековме, после комплетниот колапс од Тера Луна, е уствари и врвот кој што мораме да го пробиеме за да дојдеме до овој степен на ритест на горната граница на трейдинг рейнџот и продолжување кон следниот практично кон следната фаза, а после акумулација нормално доаѓа дистрибуција. Така да гледате, имате многу нивоа кои што моментално се обидуваме да ги скршиме, со тоа што не заборавите дека сме надвор од Bollinger Bandот, барем бевме вчера, на дневна база, како и на на дневна и на неделна база. Значи гледате,
Значи успяваме да излеземе надвор болни червено како на недена, така и на дневна база, што е дополнителен индикатор што ни покажува дека сме премногу високо во овој момент. Така да оваа корекција е сосема нормална и очекувана, ако се кеате вчера ова го коментиравме на криптовалути Македонија, доколку следевте мојата анализа ќе ги видевте истите резултати, но затоа и велам. Значи ова сега моментално може и да биде некое време хоризонтално движење, може би ќе има и подлабока корекција со оглед на фактот дека најчесто кога имаме такви јаки левели, луѓето сака, значи ова е психолошки, како да кажам, аспект на анализата. Зошто го велам тоа? Нормално е дека кога гледате дека имате три нивоа на отпор заедно со горен рејндж на Вајков акумулација, како и во оваа ситуација гледаме, нели, дека се ноги надвор од Болинџер бендот, нормално е луѓето да продадат, затоа што гледаат дека оваа цена е неодржлива. Иако има памп, нормално е да продадете затоа што време е, нели, да се земе профит, а има многу трейдери на пазарот моментално, и да не забораваме дека е сите оние кои што мислеле дека и понатаму ќе продолжи да пумпа вчера цената, беа ликвидирани со лонгс нормално, затоа и велам, значи некогаш леверидж позицијата може и обратно да биде искористена против нас. Така да имате во предвид дека леверидж нормално може да биде искористен во двете насоки, со тоа што вчера нормално многу од луѓето очекува дека повторно ќе забрза нагоре пазарот, со оглед на фактот дека, нели, знаете и сами, некогаш имаме ваков тип на аутбрст на едноставно пампови, и не заборавајте дека дополнителна причина е ова за денешниот пазар да не оди толку добро колку што очекуваме, а тоа е дека моментално DXY се движи нагоре, и гледаме дека се обидува да пробие над ова акумулациона зона во која што се наоѓаше. Значи чисто да погледнете како тоа изгледа, значи гледате. Неколку дена веќе се наоѓа помеѓу овие две зони. Едната е она жолта зона во која што се наоѓаше во претходните два bull маркети, значи двата bull врва, додека моментално се наоѓа точно помеѓу оваа претходна акумулациона зона пред редистрибуција и моментално, значи гледате, буквално овие две зони ја задржаваат цената помеѓу и не знаевме во која насока ќе се движи, но нели, со оглед на фактот дека на неделно ниво имаме уште доста голем простор за движење нагоре, верувам дека оваа корекција не е завршена. Значи, иако на дневно ниво гледаме дека сме доста високо во однос на индикаторите, значи гледате, моментално RSI е на 64, сток RSI е на 98, значи има уште простор за движење нагоре, но токму погледнеме на неделно ниво, има уште многу простор за движење нагоре, со оглед на фактот дека оваа корекција само што започнала. Е сега, дали ќе се движи нагоре или пак ќе биде хоризонтално движење, останува да видиме, со оглед на фактот дека над ова ниво има многу пречки за движење на цената на доларот, посебно претходното локално дно, кое што, нели, верувам дека овој пат ќе биде ретестирано повторно, негде околу 104,905. Така да имајте го тоа во предвид, денеска, доколку продолжи и понатаму да се движи DXY индексот нагоре, голема е веројатност дека ќе имаме стагнација на биткоин и на криптовалутите. Имајте го тоа во предвид. Така да, тоа се некои главни основни работи кои што сакав да ви ги покажам. Значи вчерашната корекција е сосема нормална, очекувана со оглед на фактот дека се наоѓаме до нивоа кои што се уште не сме доволно силни да ги преминеме. Тоа беше се што имаме да кажеме за кратка анализа. Денеска, за жал, нема да направиме видео со оглед на фактот дека треба и ние да бориме некогаш. Така да, нели, во текот на утрешниот ден ќе гледаме да направиме вести. Потенцијално, нели, може да добиете и лајвстрим, ќе видиме каква е ситуацијата во текот на утрешниот ден. Техничарите ми се дома, така да тешко, но како и да е, нели, ќе пробаме. Така да, нели, ова е чисто да имате некоја представа за почетокот на овој ден. Се надевам дека ќе уживате во нашата програма како и секогаш. Верувајте ми, има доста материјал, посебно за оние кои што се нови на каналот. Значи разгледајте, посебно околу едукативниот дел, и уживајте во нашата програма како и секогаш. Се гледаме во следното видео. Поздрав од Криптогемич.